Може. Значи, синојка, во 21 часот, во вечерните часови и 2 минути, во територијалната противпожарна единица Тетово, многу граѓани ни пријавија дека во модуларниот ковид центар при клиничкиот центар Тетово, значи избувнал пожар и од наша страна, имајќи предвид дека се работи за една релевантна институција, каде што знаеме дека животот на многу болни луѓе зависи од таа болница, од модуларниот центар, на ковид центарот. Значи, излезено е со 3 противпожарни возила и со 16 пожарникари. Додека биле 17 на смена, значи само еден пожарникар останал да прими повици, другите сите излегле на лице место, стигнале многу брзо, значи за кратко време стигнало овдека брзо и почнале да интервенират. Првата интервенција, значи, можем да ви кажувам дека со 2 противпожарни возила, значи, се интервенирало од внатрешната страна, значи, у медицинскиот центар. После се видело дека требаше да се интервенира и од другата страна, значи, од страна на кај реката, со едно противпожарно возило и со една екипа. Биејќи тука требаше да се работи за да се гаси пожарот, но исто време и да се направи евакуација на луѓето или па болните што прележале тука, што биле прележани у ковид центарот. Така, дали конструкцијата, самиот материјалот кој е направен на болницата, нели знаеме, монтажна, придонесе за многу брзо да се прошири оганот, затоа што велат дека се брзо се проширило. Дали вие успеавте некој жив да евакуирате? Да, нашата работа и нашата професија тоа секогаш го зема предвид, биејќи овој пожар што избувнал во модуларниот ковид центар, можеше, значи, пламените јазици беа толку големи, што можеше да се пати и некој друг објект, тогаш штетата би била уште поголема. Значи, сме даеле све од себе, значи максимумот сме го даеле, само да не пламените јазици да не се прошират и да можеме да извадиме што повише луѓе од изгорениот, од опожарениот објект. Успеавте ли да извадите некој жив? Молим? Успеавте ли некој жив да евакуирате? Имаше ли време, со оглед на тоа што огнот брзо се ширеше? Во тие моменти ние не сме виделе и не сме мислеле дали ваѓаме живи или да не речем мртви. Значи, колку што сме могле, толку сме извадиле, но треба да нагласиме овдека дека и многу граѓани, па и од лекарите ни дадоа многу помош за да ги евакуираме тие луѓе што биле прележани у модуларниот ковид центар. Според она што го видовте на терен, според искуството кое што ги... Па добро, ние претпоставувавме дека у модуларниот ковид центарот постојат и имат боци, значи со кислород. Боците со кислород тие од голема температура, при голема температура, еве како што се догоди синојка, значи експлодират. Но да ви кажем дека кислородот се знае дека не гори, само експлозија прави, но помага на проширување на пламените јазици. Значи, моравме тука да бидеме предпазливи и кај боците кога експлодират. Значи, немавме таков случај да видиме, да имаме проблеми со боците. Значи немаше боци во објектот?
Немаше. За доводна Да. кислород. Имаше само една експлозија на една боца, кај другите објекти, бидејќи ги има многу повише, немаше. Уште едно прашање, имаше ли по... Па добро, имавме еден пожарникар, наш колега, повреден, лесно повреден, но пројде со лесни повреди, но имавме и 4 пожарникари мало од чадот загушени и од глетката нормално. Тоа е.